Но да. Јас да им посакам на сите што се присутни на овој отворен ден на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев. Прво да се представам дека јас сум Тони Михилов, новинар на Универзитет Гоце Делчев, работен во одделот за односи со јавност, универзитетското радио и телевизија, кој што ги следи сите активности на универзитетот и кој што е отворено за сите кои што евентуално ќе се запишат на угледот од нашите средношколци кои што сега ќе бидат со нас. И дека јас ќе ја модерирам, ќе го модерирам овој отворен ден кој што е втор на УГД, во кој што ќе се представат студиските програми, можностите, она што е интересно за средношколците кои што сакаат да се запишат евентуално на земјоделскиот факултет, факултетот за природни технички науки, факултетот за информатика, машинскиот факултет, електротехничкиот факултет и технолошко-техничкиот факултет. Како што забележувате, тоа се практично на кампус 2 сет на техничките науки заедно со земјоделскиот факултет. По кампус е поделен Универзитетот Гоце Делчев и затоа вака овој пат ги представуваме овие факултети. За сите наши па и средношколци и нивните родители, може би бидејќи отворена да и тие да бидат присутни, затоа што кај нас се знае интерес имат и родителите за тоа на што ќе запишат нивните деца, кои се можностите, што е се тоа што ги нудат факултетите, ќе можат, значи, да бидат присутни тука и програмите ќе ги представат деканите и продеканите на факултетите. Ќе започнеме со земјоделскиот факултет. Деканот, професор доктор Љупчо Михајлов, кој што првки ни се обрати, а потоа и продеканката Емилија Арсов. Декане Михајлов, повелете за земјоделскиот факултет како на почеток на овој отворен ден, онлайн отворен ден на Универзитет Гоце Делчев, кампус 2. Така, благодарам, Тони. Чест ми е во оваа прилика да се обратам до сите кои не следат, но најпрвен и поздравам почитуваните матуранти, потенцијалните идни наши студенти, почитувани колеги и сите, уште еднаш кои го следите моето обраќање. Најпрвен сакам да ве поздравам и да ви посакам добро здравје и многу успеси во животот. Универзитетот Гоце Делчев стои на располагање и подготвен е да ги прими заинтересираните матуранти кои сакат да студират на овој универзитет и нуди многу можности за квалитетно продолжување на нивното образование. Земјоделскиот факултет, нашиот факултет, со акредитираните студиски програми кои после моето обраќање ќе ги презентира почитуваната наша продеканка на земјоделскиот факултет, ви овозможува да се стекнете со сите фундаментални знаења, вештини и компетенции од областта на земјоделството, а овие наши студиски програми со првична акредитација, па реакредитација, уште една реакредитација, се со текот на времето од веќе нашето повеќегодишно постоење како универзитет и факултет, се целосно соодветни и прилагодени на спецификите на потребите на земјоделското производство кај нас и пошироко. Изборот за студирање на земјоделскиот факултет би бил ваш вистински и перспективен понатамошен чекор во животот. Зошто го велам ова? Почитувани, ова го велам од причина што пазарот на трудот од ваков профил на кадри, барем во нашата држава, се уште не е задоволен. Се уште се бара агроном повеќе за вработување во фирмите. Аргументите за ова моје тврдење се базираат и на фактите дека фирмите, па и веќе има и многу компании во нашата држава од агроиндустријскиот комплекс, постојано бараат дипломирани високообразовани агрономски стручни кадри. А за волја на вистината, во последните години постои тренд по иницијатива од нивна страна и заинтересираност од нивна страна за склучување на договори со нас како факултет, и тоа во смисел на финансиска поддршка во партиципацијата за студирање на најдобро рангираните студенти при уписите, како и понуди за платена стручно-производна пракса во компаниите. Веќе имаме ние повеќе годишно искуство, особено во кавадаречкиот регион, каде што има па и овде на истокот и во Штип,
каде што има поголем број на винари, особено мини приватни винари, дека таа пракса на студентите во некој од нив им се плаќа, во повеќето од нив им се плаќа. Исто така имавме пракса и со оранжериите, со одредени одгледувачи на повеќегодишни насади, во некои преработувачки капацитети. Студентите имаа можност да обавуваат платена производна пракса. Значи, овие реални состојби укажуваат на тоа дека сепак агрономската струка и наука за нашето поднебие е значено перспективна. Да не должам многу, бидејќи има и други од деканите и продеканите што треба се обратат, на самиот крај од моето обраќање, од моје лично име, од името на целиот колектив на Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, искрено ви се заблагодаруваме што одвојувате дел од вашето драгоцено ценето време за следење на нашето представување и се надеваме дека дел од вас ќе се одлучат да ја изберат оваа благородна земјоделска наука и струка, која произведува храна, благодарение на која се обезбедува екзистенција на целото човештво. Ви благодарам уште еднаш на вниманието. Јас ке се надобрзам понатаму. Така, благодарам Тони, благодарам декане. Ке се надобрзам понатаму, согласно нели со презентацијата за земјоделскиот факултет. Би сакала само за почеток и кратко да изразам благодарност до сите кои што се вклучивте на овие наши отворени денови кои што ги организира универзитетот, се со цел подетално да ви се доближиме во вашите комфорни зони, т.е. во вашите домашни услови, да може да слушнете што се нуди Универзитетот Гоце Делчев од Штип и поточно секој од факултетите кои што има своје представување. За почеток, пред да ви ги споделам студиските програми со кои ги нуди Земјоделскиот факултет, само би сакала да кажам збор два зошто Универзитетот Гоце Делчев од Штип да биде вашиот вистински избор, да биде вашиот избор за наредните години од студирањето, да биде вашиот пат по кој што заедно ќе чекориме. Пред се затоа што прво и основно има беспрекорен електронски систем кој што е одржлив, кој што години на нас за се одржува и кој што нормално функционира за студентите. Со самото добивање на бројот на индекс, вие веднаш влегувате во тој електронски систем и може да ги користите сите поволности на универзитетот и нормално се да менаджирате од дома. Имајќи го во предвид тоа, мислам дека е доволна причина да размислите и да ги посетите веб страниците на универзитетот и нормално на кампусите и на факултетите кои што ќе бидат вашиот иден избор. Што се однесува за земјоделскиот факултет, располага со неколку наставни центри, односно седиштето му е во наставниот центар во Штип, односно кампус 2, во наставен центар Струмица и наставен центар Кавадарци. Три наставни центри во кои што нормално значи сме поблиску до студентите, ги презентираме студиските програми со кои што располагаме. Во кампусот во Штип има неколку студиски програми, тоа е студиска програма фитомедицина или заштита на растенијата, студиска програма полједелство, нова студиска програма која што е доста атрактивна и барана на пазарот на трудот, тоа е квалитет и безбедност на храна, која што е нова според новата акредитација и започнуваме први уписи во оваа академска 2021-2022 година и универзитетската студиска програма биологија, која што е под менаджирање на земјоделскиот факултет. Во кампусот во Струмица имаме студиска програма градинарство и во кампусот во Кавадарци тоа е нова студиска програма лозарство и винарство. Оно што треба да го споменеме е фактот дека со самото запишување на факултетот и бирањето на студиската програма, самиот факултет, самите студиски програми се флексибилни и така направени да првите години од образовниот процес се идентични, што значи дека во текот на студирањето може да направите и промена на изборот на студиска програма. Како и да е, значи земјоделскиот факултет ви нуди одлична образовна подлога во која што се спојуваат конвенционалните и традиционалните начини на производство со софистицирани и напредни методи во областта на земјоделското производство.
Оно што е предизвик во самото студирање е нормално практична теренска работа, лабораториска работа во модерни и комплетно опремени лаборатории, наменети за студенти, за практично изведување на наставата. Зборувам во реални услови кога би се вратиле нормално во самите кампуси каде што се одвива наставата, извршување на апликативна и научно-истражувачка дејност во акредитирани лаборатории, како истекнување со стипендии и студиски Еразмус престој, за кој што можеме и подетално да зборуваме доколку сте заинтересирани до крај на презентацијата. Кога станува збор за изведување на практична настава во акредитирани научно-истражувачки лаборатории, тоа е научно-истражувачкиот центар Унилаб при Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, каде што се работи нормално за анализи на почва, вода, растителен материјал, се што е поврзано со здравјето на растенијата и заштитата на животната средина, така што студентите во текот на студирањето на прв, втор или трет циклус на студии имаат можност да работат, да применуваат свои истражувања во овој научно-истражувачки центар. Еве уште еден предизвик, зошто и како да дојдете и да студирате кај нас на универзитетот. А оно што нормално го карактеризира образовниот процес е целата таа тимска работа и сите оние студентски надпревари кои што се организираат и кои што се надеваме дека во блиска иднина повторно ќе се вратиме на овој начин на функционирање, односно на оваа дружба и размена на искуство на нашите студенти со студенти од Балканот. Добивање на награди, признание се најголемата награда и пофалници, признание и значење и за нас професорите и за нашите студенти. Оно што нормално го добиваат нашите студенти покрај формалното образование е нормално, значи се стекнуваат и со тимска работа, се стекнуваат со други вештини кои што можете да ги стекнете кај нас на универзитетот. Меѓуниверзитетска соработка, тоа значи дека факултетот во рамките на Еразмус програмата има некаде склучено договори со околу 70 универзитети, а партнер универзитети институции имаме доста многу со кои што правиме размена на искуство на наставен кадар, а нормално и на практична теренска работа за студентите. Повторно ќе споменам на прв, втор и на трет циклус на студии. Најголем предизвик за нас се овие фрлени капи и овие насмеани лица. Насмевката ваша за нас значи на вистина многу. Така да се надеваме дека ќе го направите вистинскиот избор, дека ќе сакате да чекорите заедно со нас, затоа што создаваме кадри кои понатаму, како што спомена и деканот, го наоѓаат своето место на пазарот на трудот и се уште има и ќе има потреба и во иднина за ваше вработување. Да чекориме заедно, еве ве повикуваме значи јавно во кон вашата нова академска средина. Имате веб страници, имате број за контакт, слободно доколку сега ви се отворени, ви се отвараат прашања, слободно може да се после презентација или во текот на наредните денови да зборуваме на оваа тема во однос на, упис, на вашите идни уписи. Само на кратко, на крај би сакала да го поканам нашиот студент Марио Петковски, затоа што споменавме нели дека секоја приказна една, секој онош кој што студира со нас има и запишува успешна приказна. Една таква приказна е приказната на Марио Петковски. Марио, ако сте овде, поверете, споделете со нашите матуранти, сите оние кои што не слушаат, зошто е предизвик да се студира на универзитетот и на земјоделскиот факултет? Добро вечер на сите. Благодарам продекните. Почитувани присутни, моето име е Марио Петковски и сум дипломиран агроном во областта на заштита на растенијата. Денеска на кратко ќе ви го представам мојот академски професионален ангажаман и се надевам дека ќе бидам барем мал потик за идните студенти кои што се уште не се одлучиле за нивната идна професија. Јас, иако не потекнувам од земјоделско семејство, првиот интерес за изучување на земјоделските науки ми се јави за време кога ги гледав наставните програми од големиот број на факултети. Тогаш единствено знаев дека ме интересираат така природните науки како биологија, хемија, генетика и избирањето на програмата фитомедицина беше толку токму компатибилноста на предметите од прва година со моите желби.
И така стана студент на земјоделски факултет со никакво признаење за земјоделството или пак за растенијата, за процесите кои што се одвиваат во нив или пак за производството. Но откако биднав студент, професорите, нивниот ангажман беше многу ефикасен, трансферот на знаење беше на многу високо ниво, исто така практичните вежби што ги имавме на опитните полиња и во лабораториите ми остави многу голем впечаток за и имав така поголема перцепција за битноста на науката во самото земјоделско производство. И тука имаше угода ми овозможи исто така да бидам дел од Erasmus Plus програмата за мобилност на студентите. Имав прилика да учам еден семестар во Политехничкиот институт во Коимбра, во Португалија. Таму искуството кое го што го стекнав беше од огромно значење, бидејќи методот на практичната настава беше многу порадикален од практичната настава што го имавме кај нас, како на пример полагањето на предметот анатомија и физиологија на животни ми беше со распослани органи од различни Марио се прекина. Најверојатно се прекине интернетот. Да се надеваме дека ќе се вклучи, обично такви прекини траат некојаш кратко, малку да почекаме. Макар што, еве го. Да, повели Марио, продолжи. Не слушате? Продолжи, имаше мај прекин, повели. Значи, освен во Португалија, имав можност преко Erasmus Plus програмата да бидам дел од Политехничкиот институт во Картагена, Шпанија. И таму различните начини на предавање и различната култура ме потикна да размислувам на еден малку поинаков начин во врска со земјоделското производство и во животот да размислувам. И освен учењето, можам да напоменам дека тоа ми беа навистина едни од најубави периоди од мојот академски живот. И така го заврши факултетот и по дипломирањето, иако имав големо знаење, реалното искуство ми беше на многу ниско ниво. Но тоа не представуваше проблем јас да најдам работа како агроном уште во првата недела, уште од првата недела од моето дипломирање, и имав можност да бидам дел од процесот на производство на семенски материјал за житните растенија. Во тој период јас сфатив битноста на информациите кои што ги нуди едно поле или едно земјоделско производство, и сфатив дека колку поголем број на информации имате, уствари толку е полесно да манипулирате со производството. И од тука, откако го увидов тоа, преминувам на мојата втора работа, каде што сум ангажиран во областта на дигиталното земјоделство. Навлегување во оваа сфера на земјоделството за мене беше навистина олеснувачки, бидејќи сега не само како што велат голем број луѓе, мотика и нива, туку имав можност за работа со висока технологија, како што се дигиталните направи, различни видови на сензори, летање со дрон, софтвери за манипулирање на податоци, како и огромната количина на податоци кои што дават појасна слика во процесот на донесување на одлуки. Земјоделството во 21 век е навистина револуционерно и е овозможуван комбинација од многу други науки кои ќе овозможат кон подобро согледување на целиот концепт на земјоделството и производството на храна. И во последно време мојот фокус е искористување на тие технологии во процесот на заштита на животната средина и намалувањето на штетните ефекти кои што ги предизвикува новото ова наше интензивно модерно земјоделско производство. И имајќи можност да придонесеш кон подобрување на околината, за мене представува предизвик и во исто време задоволство, бидејќи се чувствувам барем малку корисен за општеството. Ова накратко беше мојата приказна од почеток на студирањето, но се уште не сум стигнал до крајот, бидејќи сум на втор циклус студии во полуделско производство, и се надевам дека оваа приказна нема да заврши уште многу време. Би сакал да се заблагодарам до деканот, продеканката, и се надевам дека ќе бидам мал потик за идните студенти. Благодарам. Благодариме, Марио. Марио е инаку еден од студентите, многуте студенти кои што има можност да бидат дел од студентската размена, која што сите студенти имаат можност да ја доживеат, да отидат на некој од европските универзитети да видат како таму се студира. Сите го опишуваат како незаборавно искуство, и тоа е еден голем, важен дел од се она што евентуално нашите идни студенти ќе го доживеат. Исто како што е
Важен дел тоа што го спомена Марио, рече сите наши факултети имаат и втор циклус, така да имате можност за усовршување и навистина се тоа што го кажа Марио е најдобра промоција. Слушайте и овде што ќе ви кажат нашите декани и продекани и од оние студенти кои што се своите успешни приказники ги слушните најдобрите работи за факултетите, тоа ќе биде најдобрата можност да се запознаете. Благодарам, Марио. Мислам дека со ова декани и продекани ќе завршивме со презентацијата на земјоделскиот факултет. Така, убаво кажа. Благодарим. Благодарам. Убаво кажа сите дека навистина во денешно време земјоделието не е само мотика и на нива, туку има навистина многу што да се научи, а тоа земјоделскиот факултет многу да ќе го овозможи. Благодариме, ние продолжуваме со отворениот ден, онлайн ден на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев. Вториот факултет кој што ќе се представи пред нашите средношколци е факултетот за природни и технички науки, деканот професор доктор Зоран Десполот е со нас и продеканот професор доктор Георги Димов. Декане, поведете. Благодарам, Тони. Добро вечер за матурантите, идните студенти. Добро вечер за организаторот на отворените денови. Голема благодарност што ни овозможивте да се представиме пред идните студенти. Најпрво ми би сакал кратко да изнесам за мисијата на факултетот за природни и технички науки. Овој факултет во своето работење има за задача да создава високостручни кадри од областта на рударството, геологијата, индустријската логистика, инженерството за заштита на животната средина, дизајнот на мебел и интериер и географија. Мисијата на факултетот е да го поттикнува развојот на когнитивни и трансферабилни вештини кај студентите, потребни за поголема продуктивност и долгорочен професионален развој. Факултетот овозможува совладување на информатички технологии и нивна примена, ја поттикнува самостојната работа и креативното размислување и соработка со стручни лица од други области. Тоа се постигнува со квалитетно студирање преку постојано унапредување на организирањето на наставата и концептот на настава. Би сакал да дадам краток опис на дејностите на факултетот. Факултетот за природни и технички науки или некогашниот рударско-геолошки факултет, кој бил формиран уште во далечната 1977 година и поради тоа представува најстара институција на Универзитетот Гоце Делчев, со традиција од околу 44 години. Основната цел за формирањето на овој факултет била создавање на високостручни кадри од областта на рударството и геологијата во Република Македонија, кои ќе бидат носители на идниот развој на оваа индустријска гранка. Факултетот, покрај основната дејност и едуцирање на високостручни кадри, го дава и својот придонес во развојот на научно-истражувачката и апликативната дејност во областта на рударството и геологијата. На факултетот се едуцираат студенти на додипломски, магистерски и докторски студии. Тоа е единствениот факултет во Република Северна Македонија кој образува кадри од областта на рударството и геологијата и моментално најбарани на пазарот на трудот според статистичките извештаи на Државниот завод за статистика. Студиските програми овозможуваат усвојување на специјалистички знаења во соодветната струка преку теоретска и практична настава која се реализира низ теренски, кабинетски и лабораторски вежби. Студиите се мултидисциплинарни и ги подготвуваат младите кадри за решавање на најразлични проблеми во праксата. Факултетот поседува современи лаборатории и има соработка со повеќе сродни институции во Европа, од кои би ги набрал: Рударско-геолошкиот факултет во Белград, Миногеолошкиот универзитет во Софија, Природно-техничкиот факултет во Лјубљана, Евберг факултетот во Кошице, Словачка, Рударско-геолошкиот факултет Остра во Чешка и други институции. Тоа би било во кратко за факултетот за природни и технички науки. Јас ги повикувам матурантите и идните студенти да се запишат на нашиот факултет, бидејќи ќе имаат платена професија и препознатлива професија. А сега најверојатно вие ќе го поканите нашиот продекан, кој што исто така ќе ги презентира студиските програми. Токму така, продекан на факултетот за природни и технички науки е професор доктор Георги Димов. Професор, колку што знам, ова година имаме и дел од нови студиски програми кои што одговараат на она што се текови современи во овие области. Верувам дека тоа ќе биде дел и од вашата презентација. Повелете.
Благодарам, Тони. Добър вечер на сите, почитувани професори, почитувани колеги, почитувани студенти, почитувани идни студенти, се надявам. Сакам вака накратко, во интерес на времето, неколку минути да ги образложам, да ги представам, да ги образложам студиските програми на Факултета за природни и технички науки. Само момент да я имаме на кратка презентация. Дали я гледаме презентацијата, Тони? Да, ворет. Повелете. Се слушаме? Супер. Да, ворет е повелете, професор. Значи, Тебе. Како што рече деканот, ние имаме искуство во високо образование веќе 44 години, а пред 15-тина години пристапивме кон Универзитетот Гоце Делчев и на некој начин ги доразливме нашите студиски програми, кои што рековме на почетокот беа 2, потоа беа 4, за да денес бидат 6 активни студиски програми на Факултетот за природни и технички науки. И тоа се рударство, геологија, географија, индустријска логистика, инженерство за заштита на животната средина, дизайн и технологии на мебел и интериер. Имаме дисперзирани студии во Прилеп, Скопје и во Кавадарци, меѓутоа активни се само во студиите во Кавадарци, каде што сме присутни со една студиска програма, а тоа е индустријската логистика. Во принцип, рударството и геологија со своето 40-годишно наследство ги развиваат сите аспекти од оваа значена стопанска гранка. Значи, постојат три катедри на одсекот за рударство и тоа катедра за површинска експлоатација, катедра за подземна експлоатација, катедра за минерална суровина и 4 катедри на делот за геологија на Институтот за геологија, тоа се катедра за геологија и геофизика, катедра за хидрогеологија и геотехника, катедра за петрологија, минералогија и геохемија и катедра за наоѓалишта на минерални суровини. Рударството и геологијата може би не сте знаели или па не сте размислували во таа насока, но во принцип врзнив е базирана развојот на цивилизацијата од појувањето на човекот па до ден денешен. Зошто? Од проста причина. Доколку геологијата не ги истражува, а рударството не наоѓа начин да ги експлоатира минералните суровини, ние немаме да имаме никаков техничко-технолошки па ни економски развој. Во 21 век може би сме и најзависни од геологијата и рударството, бидејќи целокупниот систем, целокупните секојдневните потреби се поврзани со, не знам, информатичко-технолошки комуникации, брз сигурен транспорт, современа инфраструктура, градежни материјали и така натаму. Ништо од ова, почитувани средношколци, не може да функционира без рударство и геологија. Значи, нема струја без ископ на јаглен. Нема струја без можност за изработка на некои си преносници кои што ќе пренесуваат таа струја, тоа се најчесто метали. Нема автомобили без челик, нема електромотори без бака, нема батерии без никел и литиум, нема згради, нема куки без бетон, без стакло, без железо, нема бензин, нема дизел без нафта, нема ниту пластика без нафта. Значи, едноставно кажано, не може да замисли 21 век без геологија и рударство. Значи, ние сме единствен факултет кој што ги негува 44, во Македонија ги негува 44 години овие базни дисциплини и едноставно представува, ајде речем, столб на градежништвото на енергетиката во нашата држава. Што натаму би можеле да кажеме? Во последно време се повеќе и повеќе се зборува за заштита на животната средина. Веќе 15 години на Факултет за природни и технички науки е активна студиската програма Инженерство за заштита на животната средина. Многу интересна и атрактивна студиска програма која секој година се повеќе и повеќе привлекува се повеќе и повеќе студенти. Значи, загадувањето не е само од рудниците. Тука влегуваат милиони тони на комунален отпад што ние секојдневно ги создаваме во нашите домакинства. Потоа создаваме отпадни води, го загадуваме воздухот од индустрија, од домакинства, од собрке. Сето оваа студиска програма и дава на студентите можност да ги запознаат и димензионираат можните антропогени влијанија врз водата, воздухот и почвата,
а истовремено нуди решение како ефикасно да го намалиме загадувањето, да ја заштитиме и што е многу поважно, да го напредиме животните средни. Инаку, како што реков на почетокот, ние едуцираме и наставници по географија. Значи, географија са 4 годишни студии по географија, наставна насока, заедно со, во комбинација со колегите од Факултетот за образовни науки или предходниот педагошки факултет, ствараме веќе 14 години, 15 години, ствараме квалитетни професори по географија, кои што своето го место го наоѓаат во сите школи, најмногу во Источна Македонија. Инаку имаме интересна студиска програма, исто така и индустријската логистика. Студиската програма индустријска логистика е директен одговор на потребите на стопанството за креирање на инженери кои ќе го следат, менеджираат целокупниот инженер на надумање во големите компании. Со довеѓањето на големите компании во нашата држава се наметна потребата од еден ваков специфичен кадар кој што ќе бидат логистика за овој сериозен бизнис. Значи, во принцип, не останува само да кажеме неколку збора за дипломираните инженери по интериер на мебел, по дизајн на интериер и мебел, кои повеќе од 10 години успешно се вработуваат во проектантски компании и во еминентни компании од дрвната индустрија. Значи, имаме 6 студиски програми кои што се проверени, кои што се етаблирани, кои што произведуваат кадри препознати во целата држава, а студиските програми, рударство и геологија, можем да кажем дека се препознаени не само во регионот, туку и во светот. Значи, буквално стотици па и илјадници рудари и геолози од нашиот факултет во изминатите 4 години излегле, добиле компатибилност уште во времето на поранешната држава Југославија, па и сега во Македонија, сегаш нашите дипломи се биле признаени и компатибилни со дипломите за рударство и геологија во сите делови, во сите држави, на сите континенти во светот. И јас повеќе не би должил во интерес на времето, би оставил време и за останатите колеги, доколку имат некои прашања, тоа ќе го видиме на крајот, кога ќе завршат со презентациите. Толку од мене тоа. Благодарам, продекане. Тоа беше значи презентацијата на Факултетот за природни и технички науки. Подсетување за сите кои што се присутни овде, дека на официјалните веб страни на факултетите и на страната на Универзитетот Гоце Делчев имате линкови до веб страните, контакти на деканите, на продеканите, можете да поставувате прашања, ќе добиете одговори, ќе добиете информации во секое време на нивните мејлови и така можете да се запознаете. Ние ќе продолжиме со представување на уште еден факултет од кампус 2, од кампусот на технички науки. Тоа е факултетот за информатика, а информатиката е една од насоките кои што навистина се популярни последните години. И мислам дека поради тоа деканката, професор Света Мартиновска-Банде, може да ни каже повеќе за сите они кои што се заинтересирани токму за информатиката. Повеќе дека. Декан, ќе ве замолам само да го одмутирате микрофонот. Повеле. Добро вечер на учениците, нашите идни студенти. Добро вечер на колегите од техничките факултети. Јас би сакала да споделам една презентација. Им се обраќам сега на учениците. Пред вас е одлуката за избор на студиите и задачата за стекнување на знаење и вештини на академско ниво. За исполнување на таа задача покрај предходни знаења и предиспозиции ќе ви биде потребна напорна работа, упорност и самодоверба. Студирањето не е лесно, но ви отвара бројни можности и шанси за исполнување на животните цели. Професионално способување, кое заедно со другите ваши квалитети, ќе ви овозможи подобра позиција на пазарот на трудот, одговорно место во општеството, благосостојба за секој од вас, вашите семејства и целата заедница.
На факултетот за информатика веќе се запишаа 14 генерации на студенти. Причините заради кои студираат информатика се добрите работни услови во информатиско-комуникацијските компании, високите плати и можностите за лично усовршување. Нешто повеќе околу факултетот. Факултетот е организиран во 5 катедри и 3 лаборатории, кои што се опремени со најсовремена опрема. Инаку, студиски програми од прв циклус на студии, кои што се нудат за студентите, се следните 4, компјутерско инженерство и технологии, компјутерски науки, математика наставна и од оваа година применета математика. Пред COVID пандемијата, значи пред минатата година, ова се дел од професорите од универзитети надвор од земјата кои одржаа предавања на нашиот факултет. Факултетот за информатика соработува со повеќе компании во кои што се вработени инженери кои своето образование го стекнаа на нашиот факултет. Понатаму нешто сакам да споменам за воннаставните активности. Ги поттикнуваме студентите да учествуваат на надпревари по информатика, конференции и работилници, а успешно организиравме 2 хакатона, настани каде се програмира и тимски се создава хардверско и софтверско решение. Првиот во 2015 година на тема студентски живот, каде првата награда ја освои апликацијата преку која студентите можат да се информираат за распоредот и настаните на факултетот. И во 2018 година темата беше креативни решенија во здравството, каде беше наградена веб апликација за крводарителство. Со презентации на решенија изработени од студентите, се вклучувам и во обележувањето на Европската недела на роботиката. Факултетот за информатика го организираше првиот државен надпревар по роботика за учениците од основните и средните училишта, First Lego League. Следните слайдови веќе представуваат хардверски уреди и софтверски апликации, кои што се изработени како дипломски и магистерски работи. Нешто повеќе би кажала за дејностите на факултетот за информатика. Со наставната дејност, факултетот има за цел да обезбеди фундаментални знаења од областта на компјутерските науки и технологии, поттикнувајќи ја креативноста, одговорноста, истражувачкиот дух и тимската работа на студентите. Од научно-истражувачката работа сакам да го истакнам учеството на наставниот кадар во бројни проекти од програмата Horizon 2020, Erasmus Plus и други меѓународни и национални истражувачки проекти. Во моментот наставниот кадар го сочинуваат 24 редовно вработени професори и асистенти и 2 насловни доценти. Факултетот за информатика организира настава во 3 циклуси на студии, до дипломски, магистерски и докторски студии. Дел од предметите кои што се предаваат се следните: структурно, објектно ориентирано, визуелно и интернет програмирање, структури на податоци и алгоритми, бази на податоци, компјутерски мрежи, оперативни системи, информацијски системи, микрокомпјутерски системи, дигитално процесирање на сигнали, развој на мобилни апликации, мрежни протоколи, операциони истражувања, дигитална логика, нумерички методи, моделирање и симулации, вештачка интелигенција, дизајн на софтвер, роботика. Сега сакам да кажам нешто повеќе за начинот на вашето студирање. Како што веќе знаете, студиите кои ги запишате се обликувани според барањата на болонскиот процес, што значи дека се компатибилни со стандардните програми на другите европски земји, но и дека значајно е изменет начинот на студирање.
Сите програми на факултетот се организирани во два циклуси, додипломски и постдипломски. Додипломските студии се организирани како 4 годишни, а постдипломските како едногодишни и двегодишни студии. На додипломските студии се добиваат основните знаења од подрачјето во кое студирате и ви се отвораат видиците за понатамошно учење и усовршување. Со магистерските студии се добиваат нови знаења и се стекнуваат специфични компетенции кои овозможуваат самостојно и стручно занимавање со дејноста за која се едуцирате. По завршување на магистерските студии ви се отвораат можности за запишување на докторски студии. Секој предмет кој ќе го запишете носи одреден број на кредити, а за да го запишете следниот семестар и следната година, мора да соберете одреден број на кредити. 36 за втора, 90 за трета, 150 за четврта година. На 4-годишните додипломски студии потребно е да се соберат вкупно 240 кредити. Основна придобивка од прилагодувањето кон Европскиот кредит трансфер систем е да се овозможи поголема мобилност на студентите и кадарот и да се обезбедат услови за полесно признавање на дипломите, а со тоа и можност за вработување надвор од земјата. Треба да се нагласи дека според болонскиот систем кампањското учење не е добро дојдено, туку акцентот е на континуираната работа и оценување на студентите низ целокупниот наставен процес. Исто така, акцентот е ставен и на активната улога на студентите во образовниот процес, како и индивидуализација на наставата. Во многу помала мерка се присутни класичните предавања во кои професорот предава, а студентите слушаат, туку во голема мерка се вреднува самостојната работа на студентот. Тоа значи дека многу брзо, по почетокот на наставата, треба да очекувате барања за изработка на семинарски работи, колоквиуми, проекти и други начини за проверка на вашето знаење и активност. Со оглед на тоа дека слично темпо сте имале во текот на средното образование, на овој пристап треба да гледате позитивно, бидејќи може да придонесе за ваше подоцнечно растоварување. Најважен елемент за успешно студирање се навремени информации, одредување на животните приоритети и добра организација на академскиот живот. На нашиот универзитет ќе ја добиете поддршката од сите наставници, како и од управата на универзитетот и сите служби. Знаењето и вештините кои ќе ги усвоите во текот на студиите се само алати кои ќе ви обезбедат конкурентност при извршување на вашата дејност, но се и темел за доживотно учење, кое со оглед на брзиот развој на научните дисциплини и технологии се јавува како услов за сите професии. Да ви посакам да го направите вистинскиот избор, оној кој ќе ве направи успешни и задоволни во животот. Благодарам, деканке. Еве и овде на крајот за сите прашања на веб страната на Факултетот за информатика имате мејловите на и контактите и на техничките секретари и на деканите и продеканите. Значи, можноста за комуникација на вистина е отворена. Токму тоа преденесуваат тие технологски новитети и технологијата, која што пак е дел, нели, од кампус 2, заедно со земјоделскиот факултет, и каде што кажавме, и таму технологијата оди. На средина сме некаде, ги имаме уште машинскиот, електротехничкиот и технолошко-техничкиот факултет. За оние кои што одлучуваат сега каде да се запишат и ги слушаат овие презентации, само мала дигресија, да им кажам дека сето тоа што ќе го студираат, ќе можат, доколку сакаат, да го прикажат и на поинаков начин, што значи дека доколку имаат афинитети, она што ќе студираат, она што ќе го направат, да го прикажат и преку пишена форма, преку аудио форма, преку видео, имаат можност тоа во универзитетското радио, универзитетската телевизија, веб страните, печатено издание на Весникот Друцош, значи и сето тоа ќе можете да го направите доколку посакате и евентуално имате една таква желба. Да одиме понатаму, машинскиот факултет е на ред, него ќе го представи професор доктор Сашко Димитров, продекан за настава на овој факултет. Проверете, професор Димитров. Благодарам и од мене. Поздрав до сите присутни, особено поздрав до
сегашните матурати и наши студенти. Во кратки црти би сакал да ги представам студентските програми кои што Машинскиот факултет ги нуди оваа година. Значи, Машинскиот факултет ќе запишува студенти во Штип и во Струмица, во Штип како седиште на факултетот и дисперзирани студии имаме во Струмица. Зошто Машински факултет? Само на секунда. Нешто. Машинскиот факултет во последно време со интензивниот развој на технологијата станува машинското инженерство, машинството како струка станува изворедно атрактивно. За тоа говори тоа што наши студенти инженери произлезени од Канас фактички нема ни невработени. А фактично нели тоа е главната причина на подготовката на нашите студенти со завршувањето на факултетот да се добиат со квалитетни знаења со што подоцна ќе продолжат својата професионална кариера. Машинскиот факултет ова година нуди 5 активни студиски програми, веќе постоечките порано производно машинство и индустријско инженерство. Ова година, трета година поред, ќе запишуваме и студенти во студиската програма Мехатроника, додека најновите студиски програми кои што почнуваат од ова година се информатичка технологија во машинството и машинско инженерство. Во кратки црти само сакам да спомнам по 2-3 збора за сите овие студиски програми, затоа што нели тоа е најважното за матурантите сега, треба да се одлучат по кој пат ќе тргнат, на која студиска програма ќе се запишат. Сите студиски програми на нашиот машински факултет имат многу слична содржина во првите 2 години, од проста причина што тоа се основните машински предмети кои што се изучуваат во првите 2 години, додека во трета и четврта година веќе се учат под тесто стручни предмети од соодветната област за која што ќе се определат. Производното машинство и индустријското инженерство се малку постари студентски програми кај нас. Во производно машинство се изучуваат освен ели оние стандардни дисциплини во првите 2 години како што спомнав, во трета и четврта година се изучуваат повеќе производните технологии, современите CAD-CAM технологии и така натаму. Исто така и во индустријското инженерство. Првите 2 години се исти со производното машинство, додека во трета и четврта година се разликуваат драстично предметите, затоа што се изучуваат предмети и дисциплини од оваа област. На сугестија на компаниите со кои што имаме соработка од пред ова сега трета година, како што спомнавте биде, отворивме, ја акредитиравме студиската програма Мехатроника, која што еден добар дел од предметите ги држат и ги спроведуваат колеги професори од други факултети, особено колегите професори од факултетот за информатика. Таму имаме некои предмети кои што се карактеристични за информатиката, како што се основи на програмирање, потоа електроника, дигитална индустријска електроника и така натаму. Тоа се предмети, односно дисциплини, кои што не се карактеристични за машинството, заради тоа тие дисциплини ги покриваат професори од други факултети. Од оваа година, за прв пат, ќе запишуваме студенти на студиските програми информатичка технологија во машинството и машинско инженерство. Само сакам да напоменам дека идејата да се акредитират, да се изработат, да се оформат овие студиски програми, да ги поднесеме за акредитација, дојде од консултацијата што имавме со компаниите со кои што имаме интензивна соработка во регионов и во цела држава, нели? Направивме на консултација со нив какви машински инженери се потребни за да знаеме нели какви студиски програми да креираме. И од таму дојде таа идеја да ги формираме овие 2 студиски програми. Информатичка технологија во машинството исто така е студиска програма која што е формирана заедно со колеги професори од факултетот за информатика. Таму има доста предмети, особено во трета и четврта година, кои што ги спроведуваат и колеги професори од факултетот за информатика, како што се вовед во информатика, објектно ориентирано програмирање и така натаму, да не ги повторувам, дел од нив ги слушнав и во предходната презентација од деканката на факултетот за
информатика. Додека машинското инженерство е студиска програма која што целосно ја ние спроведуваме, се разбира, и во неа се застапени по-современи технологии во машинството кои што се карактеристични во последните години со интензивниот развој на инженерството. Таму се застапени повеќе CAD-CAM технологиите, CAE технологиите, се изучуваат современи софтверски алатки со кои што се врши симулација на соодветни машински процеси и така натаму и така натаму. Така да во кратки црти тоа се петте студиски програми кои што машинскиот факултет ги предлага оваа година и ние сме сигурни дека матурантите и оваа година ќе си го најдат својот интерес во едно од овие студиски програми. Се разбира, ние им стоиме на располагање на сегашните матуранти, идните наши студенти, доколку им е потребна дополнителна консултација, дополнително дообјаснување, ги има нашите контакти на нашата веб страна, можат слободно да не се обратат, да направиме дополнителна консултација, да им помогнеме околу нивниот избор за понатамошно студирање. Зошто машински факултет? Затоа што, како што спомнав, нема наши машински инженери произлезени од Канас кои што не се вработени, многу полесно наоѓаат работа, но не само што наоѓаат полесно работа, туку наоѓаат и доста квалитетни работни места. Доказ за тоа се мноштвото наши машински инженери вработени по реномирани компании во регионов, а се разбира со задоволство можеме да се пофалиме дека дел од нашите инженери, под наши инженери мислам дипломирани кај нас, нели, веќе се водички инженери во компаниите во кои што се вработени. Каде можат да најдат то место? Во, рече си, секоја гранка на индустријата, затоа што ако погледнам околу нас, се што се движи, се што работи, нема нешто каде што нема рака ставено, нели, машински инженер. Така да наоѓањето квалитетни работни места, барем во последните неколку години, не представува никаков проблем за нашите студенти. Дури своите работни места ги наоѓаат веќе уште при крајот на студирањето, затоа што ние и во нашите студентски програми така е предвидено, нашите студенти обавуваат и студентски пракси во компаниите. Така да уште при изведувањето на студентските пракси ги остваруваат своите контакти со компаниите таму, нели, и најчесто остануваат на своите работни места. Овде има неколку само слики дадено од студентски активности, освен тоа што студентите задолжително обавуваат студентска пракса во текот на студирањето, ние колективно одиме во посета на компании во регионов. За жал, заради сега новонастанатата ситуација, тоа не можеме да го правиме, но се натрпени. Ја очекуваме ова да помине и повторно да се вратиме на овој начин на посета на компаниите. Тука се некои фотографии од посета на, еве, од Друен приметувам, ова горе лево од посета на Саем. Исто така тука од други компании, дополнително фотографии од други компании. Освен овие студентски активности за посета на компании, исто така со нашите студенти одевме и на посета на Саеми. Претежно бевме во посети на саемот во Нови Сад, на саемот во Белград. Овие се фотографии од тие саеми, каде што имавме можност, особено студентите, нели, да се запознати со најновите технички достигнувања од нашата област. Овие се тие фотографии од саем, од саемите. Особено интересни и беа, имаше доста интересни нумерички управи, овони машини, каде што директно им правеа презентации на студентите и тоа беше доста занимливо за нив. Се разбри малку во поопуштена атмосфера во поурбана средина. Секако, Еразмус програмата е една од многу битните компоненти. Тоа е програма која што, нели, веќе стара, постои повеќе од 30 години. Нашите студенти имаат можност преку оваа програма да обавуваат дел од своите студии да ги поминат во еден од партнер универзитетите, односно партнер факултетите во било која држава во Европа. Нашиот факултет има договори со многу машински факултети од многу држави во Европа и таа прилика нашите студенти со задоволство ја користат. Овде се дадени повторно некои фотографии од тие студентски размени. Така да, по завршувањето на студентскиот престој, испитите што таму ги полагаат, тука им се признаени, право продолжуваат да студираат. Тоа е една многу убава прилика за, нели, за нашите студенти да се запознати со другите системи, образовни системи, но и да запознаат и нови пријателства и така натаму.
Во интерес на времето, јас немам многу да се задржувам повеќе. Повеќе информации може да се најдат и на нашата веб страна. Се разбира, ние како факултет стоиме на располагање за идните матуранти. Доколку имат потреба за било каква консултација, слободно нека ни пишат, нека ни се обратат. Ние ќе направиме се што можеме, што е во наша можност да им помогнеме околу евентуалниот избор, на која студиска програма би сакале да студираат, би можеле да студираат и така натаму. Благодарам на вниманието. Благодарам, декане. Еве, тоа беше представањето на машинскиот факултет. Она што сите го кажуваат, навистина тоа е она предност на универзитетот Гоце Велчев, достапноста на професорскиот кадар до студентите, до сите оние кои што се заинтересирани. Тоа е она што е големата предност, заедно со системот електронски за студирање. Навистина, сите оние кои што ќе ги побарат тие искуства од студентите наши, ќе знаат дека тоа е навистина најголемата предност која што ја има, заедно со студиските програми. Благодарам, професоре Димитров. Следен е електротехничкиот факултет, кој што ќе биде представен и презентиран од професор доктор Тодор Чекеровски, продекан на електротехничкиот факултет. Професоре Чекеровски, повелете. Благодарам, Тони. Најпрво голем поздрав до целата организација за овој ден и поздрав до сите учесници. Јас како представник на електротехничкиот факултет би се осврнал на неколку работи кои после другиот дел ќе го препуштам на колешката Билјана. Што у суштина представува електротехничкиот факултет или која е неговата мисија? Наша основна мисија е студентите да добијат солидно високо образование, значи по електротехника, со што стануваат квалификувани во национални и меѓународни рамки. Успешни да бидат во избраната професија и нормално подготвени за понатамошно образование во втори и трет циклус на студии. Административното седиште на нашиот факултет се наоѓа во Штип и наставата е или се реализира во рамките на кампус 2. Работата на факултетот е организирана во 5 катедри, и тоа катедра за електротехника, катедра за регулација на технолошки големини и автоматика, катедра за електроенергетика и електроника, катедра за телекомуникацијско инженерство и од пред некоја година една од најсофистицираните катедра за мехатроника и роботика. Имаме акредитирано студиски програми, 4 годишни студии. Студентите кај нас се стекнуваат со висококвалитетно знаење. Наставата во моментот се користат едно од најсовремените софтвери во изведување на симулациони вежби, користење на современи веб лаборатории за изведување на практични вежби, кои се многу битни за студентите, по низа на предмети. Значи, студентите праксата ја реализираат како во нашата држава, така може и надвор. Можности за добивање на стипендии имаме од сите големи компании во нашата држава. Неколку да напоменеме, тоа е компанијата ЕЛЕМ, потоа имаме МЕПСО, ЕВАНА и така натаму. Нашиот факултет развива соработка исто со многу компании во индустријата на нашата држава. Делот во кој би сакал јас на кратко малку да се осврнам е она што би правеле студентите по завршувањето на електротехничкиот факултет. Што и да одберат како идна професија, јас би ги советувал да ги дефинират идниот професионален живот, да одберат мудро што би студирале, бидејќи кога ќе одберат професија која е светски призната, обезбедува вработување низ целиот свет и континуиран развој и напредок. Инвестират во своето знаење кое многукратно ќе ги награди нив, а ќе не награди нас како едно севкупно општество. На крајот ви се заблагодарувам за вниманието и сега би ја повикал колешката Билјана, која малку повеќе ќе објасни за студиските програми на нашиот факултет. Повели, Билјана. Професорката Билјана се надаме овде, ќе кушава. Верувам дека таа ќе презентира. Билјана? Да провериме уште еднаш. Професорке, мислам дека треба да е овде веќе. Еве, со незината презентација. Дали ме слушате? Сега е во ред, професор, ќе повелете со презентацијата. Да. Значи, на нашиот факултет се акредитирани 3 студиски програми.
од кој првата студиска програма се вика електроенергетика и обновливи извори на енергија. Оваа студиска програма е наменета за студентите кои сакаат да добијат практични вештини и знања од областта на производството, преносот и дистрибуцијата на електрична енергија, понатаму автоматизација на електроенергетските процеси, енергетска ефикасност во индустријата и искористување на обновливите извори на енергија. По завршување на оваа студиска програма, дипломираните инженери се оспособени да работат во компании кои се занимаваат со производство на електрична енергија, понатаму компании кои се занимаваат со трговија, пренос и дистрибуција на електрична енергија, компании кои се исто занимаваат со енергетска ефикасност, а исто така може да работат и во разни истражувачки центри, како и образовни институции. За студентите кои ќе изберат оваа студиска програма, има можност да добијат стипендии и пракса и можности за вработување во компаниите кои се занимаваат со оваа дејност, односно компанијата ЕВН и компанијата ЕЛЕМ, од оваа година и компанијата ЕСМ веќе додели 3 стипендии за студентите од овој смер, од оваа насока, кои ги исполнуваат нормално условите. Инаку оваа студиска програма е хибрид од класичната електроенергетика, како и трендовите на производство од електрична енергија од обновливи извори на енергија. Како е структурирана оваа студиска програма? Првите 2 години се заеднички, односно се исти за сите студиски програми. Тука се изучуваат најосновните предмети и дисциплини, како што се програмирање, компјутерско моделирање, понатаму основи на електротехника, математика, електроника, електрични мерења и така натаму. Понатаму, последните 2 години се изучуваат предмети кои се специфични за оваа област, односно за електроенергетиката. Тоа се производни и разводни постројки, фотоволтаична конверзија, ветрогенератори, преносни и дистрибутивни системи, пазари на електрична енергија и така натаму. Како што кажа продеканот, исто така, да располагаме со најсовремени софтвери во изведување на симулациони вежби, како што се MATLAB, PowerSim и FEM алатката. Исто така, користиме и современи веб лаборатории за изведување на практични вежби по предметите електрични инсталации и електрични машини. Овие слики се дел од практичната настава, широм производните капацитети во земјата. Понатаму, втора студиска програма е автоматика и системско инженерство. Оваа програма е наменета за студентите кои сакаат да се стекнат со практични вештини и знаења од автоматизација на индустријски процеси, понатаму компјутерски и информатски технологии, роботика, моделирање и симулации, како и компјутерски алатки во електроинженерството. По завршување на оваа студиска програма, дипломираните инженери од оваа студиска програма можат да работат како инженери за проектирање и ревизија на автоматизирани погани, понатаму во компании кои имат далечинско и автоматско управување. Исто така можат да работат и како експерти во различни образовни и академски институции. Исто како претходната насока, и оваа насока има своји можности за пракса и можности за вработување. Значи, може да изведува пракса во индустријските капацитети, како Бучин, Drexel-Meyer, Markart, Active Automotive и така натаму. И оваа студиска програма е во целост прилагодена кон потребите на индустријата за програмирање на новите вградливи електронски системи, како и извршување на софтверски и хардверски задачи од областта на автоматиката. И оваа студиска програма, значи првите 2 години се исти предметите како и од претходната, следните 2 години се изучуваат предмети кои се специфични за автоматиката и системското хардверско инженерство, а тоа се импулсна и дигитална електроника,
архитектура на компјутери, системи за далечинско управување, компјутерско водење на процеси и слично. Овде во наставата се користат софтверски програми како MATLAB, PowerSim и некои програми за програмирање на контролери. Дел од студентските проекти од областта на електрониката и автоматиката, што се изработени од страна на нашите дипломци. Последната најнова студиска програма е Мехатроника и роботика, која представува интердисциплинарна студиска програма и представува сублимат од повеќе области, и тоа електротехника, електроника, автоматика, машинско инженерство и информатиски технологии. Инаку оваа програма е правена и е компатибилна со студиската програма од Факултетот за електротехника и информатиски технологии во Цирих. Инаку овие студенти можат да работат во компании каде што имат, каде што е застапена мехатрониката и роботиката, односно каде што се застапени повеќе интердисциплинарни области. Исто така, кажавме дека двете години се исти, значи се учат основни предмети, а понатаму во следните, во трети и четврта, се изучуваат предмети како логички кола, дискретни системи, микромашини, клауд компјутери, компјутерска безбедност, мобилни платформи, апликации, микрокомпјутери, вештачка интелигенција и индустријски роботи. Зошто да одберете оваа студиска програма? Заради тоа што е интердисциплинарна, значи ве способува за работа во едно современо индустријско окружување. Понатаму машините се поврзани со сензори и бежично во интелигентни системи кои можат сами да донесуваат одлуки. И оваа студиска програма на еден начин ве подготвува за новите предизвици што времето ги носи во индустријата. Нашиот факултет развива соработка со многу индустријски компании. Кажавме дел од НИП, тоа се ЕЛЕМ, ЕВАНА, понатаму АЕК, АНЕЛ компјутери, Johnson Controls и така натам. Сега во продолжение сакам да ја повикам нашата студентка на втор циклус на смерот енергетика и обновливи извори на енергија, Сара Анева, да каже неколку реченици за незиното искуство и како е да се студира на електротехничкиот факултет во Штип. Благодарам. Благодарам за повеќе. Јас сум Сара Анева, дипломиран инженер по електротехника на електротехничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, а сум и студент на втор циклус на студии на овој факултет. Јас сум овде за да ги споделам со сите вас моите искуства од првиот историјот циклус на студии на овој факултет. Во текот на моето студирање на овој факултет, како на прв, така и на втор циклус, се стекнав со многу знаење и практиканско искуство благодарение на стручниот кадар на електротехничкиот факултет, како и неговата соработка со многу компании од индустријата. Освен теоретската настава, електротехничкиот факултет овозможува и практична и теренска настава. Практичната настава се состои од изработување на различни вежби со соодветни инструменти, а во делот на теренската настава, за време на моите додипломски студии, посетивме поголем дел од големите хидроцентрали во нашата држава, ветерниот парк Богданци, рек Битола, електрошари, посетивме повеќе фотоволтаични електрани и многу компании од индустријата. Благодарение на соработката на електротехничкиот факултет со повеќе компании од индустријата, за време на моите додипломски студии имав можност да работам како практикант во ЕВАНА. Практиканската работа во ЕВАНА се состои од практиканска работа од еден месец за време на летните денови, каде што се стекнав со големо знаење и искуства од областта на енергетиката.
Електротехничкиот факултет со стручниот и спрема студентите посветен кадар во текот на целото моје студирање ме мотивираше максимално да го користам својот потенцијал и капацитет во пронаоѓање на практични решенија и работење на реални проекти. Сето ова се едни од многуте причини поради кои одлучив да продолжам со моите истражувања и проекти на додипломските студии, на постдипломските студии на овој факултет. Затоа ги охрабрувам идните студенти да го изберат електротехничкиот факултет при Универзитет Гоце Делчев Штип и да ги искусат сите поволности и можности за учење и професионално надоградување кој овој факултет ги нуди. И за крај, сакаме да ви покажеме едно видео кое што го изработивме со студентите од додипломски студии, каде што е прикажан дел од практичната настава што се реализира во рамките на електротехничкиот факултет. Благодарам на вниманието. Со вас имавме проблем со аудиторите. Нашите студенти може да нашите студенти може да видат како се работи и каде може да работат. Да се надевам дека сите што се интересирани да слушнат, ќе може да слушнат препораките од студентите. Благодарам и на представниците од Електротехничкиот факултет и за крај на овој отворен онлайн ден на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев. Технолошко-техничкиот факултет ќе го презентира, ќе го представи професор доктор Ацо Јанески, декан на Технолошко-техничкиот факултет. Декане, повелете. Благодарам, Тони. Поздрав до сите што се вклучени, особено до матурантите, кои што се надевам дека наредната година ќе бидат многу посречни од предходните и ќе слушаат настава со физичко присуство. Зошто? Затоа што студирањето не е само учење и полагање. Студирањето е начин на живот. Тоа е нешто што овие две години многу од нив го изгубива, се разбира и они, се разбира и ние. Значи им посакувам добро здравје и настава со физичко присуство. И јас нешто повеќе околу факултетот и знаењата со кои што ќе се стекнуваат и можностите ќе зборувам во текот на презентацијата. Во интерес на времето сега би продолжил со презентацијата. Значи на технолошко-техничкиот факултет моментално за прв циклус студии се акредитирани и оваа година ќе се распишат конкурси по дизајн и технологија на текстил и облика, облика, технологија на материјали и прехранбена технологија. Она што ние како факултет сакаме е да ги обучиме нашите студенти, значи успешно да ги најдат одговорите на прашањата што се наметнуваат на промените, да можат да се вклопат во производствените процеси, а се разбира понатаму да ги следат промените, напредувањето на самите технологии
и нивно усовршување и за добар дел имаме и акредитирани студии за втор и трет циклус. Значи, тие овозможува да се развие талентот, да се развијат вештини кои ќе му овозможат на студентот стручно и научно да се оспособи, да стекне своја лична афирмација и квалитетот, значи, се темели на примена на истражувачки методи во областта на дизајнот, текстилното инженерство, развојот на новите материјали и производство на храна. Насоката дизајн и технологија на текстил и облека, значи, дава одредени познавања во областта на текстилните влакна, техники на цртање, современа уметност и дизајн, костимографија, дизајн на облека, модна креација, маркетинг и се развира подетално имате на слайдот. Во рамките на универзитетот, нашите студенти во текот на годината и се развира на крајот на годината, подготвуваат модни изложби или модни ревии. Какви знаења и познавања стекнуваат и какви се нивните способности, најдобро ќе покажат сликите. Значи, она што на крајот го добиваат студентите се или завршените инженери се способност да креираат и да изработуваат облека. Се разбира, нивните вештини и нивните знаења се ускладени со потребата на пазарот на трудот. Бидејќи текстилната индустрија е пред своја реорганизација и мора да се здобие со додадена вредност, односно да ги зголеми цените на своите производи. Тоа може само доколку пласираат собствени брендови. Нашите студенти се тука тоа да им го овозможат. Значи да овозможат осамостојување на компаниите и независност и нивен пробив на пазарите на во Европа. Значи, студентите имаат можност да учествуваат во проекти кои што се предводени од нашите професори и се развира преку практична настава да се запознаат со технологиите на компаниите, дури им овозможувам ни еден ден во неделата студентите од повисоките години да стажираат или практично да работат во компаниите. Локации кај што се одвива и ќе се реализира оваа програма оваа година се Штип и Струмица. Втората програма за која што оваа година ќе примаме студенти, тоа е технологијата на материјали. Околу важноста на оваа насока, околу важноста на материјалите, не би сакал многу да зборувам. Според материјалите се наречени и одредени периоди во човековата историја или во човековото живење. Каменото време, железното време, бронзеното време, сегашното силиконско време, кажува дека е и укажува на важноста на материјалите. Идните инженери се здобиваат, значи, со знаења кои што се поврзани со дизајнот и изборот на новите материјали, бидејќи дизајнот на материјалот се мисли на доработката, со менување на структурата и добивање на специфични карактеристики на материјалите и се разбира понатаму нивна употреба. Потоа методите за карактеризација, технолошките постапки за добивање и релациите помеѓу различните типови на материјали. Во оваа насока, значи, студентите се стекнуваат со знаење од областа на биоматериалите, новите инженерски материјали, наноматериалите и технологиите, технологиите и постапките за животната, за заштита на животна средина, интелигентните материјали, менеджментот во делот на раководење со одредени индустријски компанији и така натаму. Оваа година, значи, студенти ќе се запишуваат во Штип и во Струмица и за оваа насока.
Прехрамената технологија наставата се изведува и ова е заедничка програма со земјоделскиот факултет и концепцијата на оваа програма е следење на производството од нива па се до трпеза, што би рекле. И во оваа насока, значи, на студентите им се возможува увид во производството на храна, суровините за производството на храна, технолошките постапки за преработка на храна, стандардите за квалитет и методите за контрола на храната. Се изучуваат технологиите за и суровините за добивање на масла, технологиите за добивање на млечни производи, на пекарски производи, производството на безалкохолни пијалоци, месо и месни производи, пакување на храна и основи на управување на квалитетот. Наставата ќе се изведува во Штип и во Струмица. Значи, ќе распишеме конкурси за упис во тие наставни центри. Студентите на нашиот факултет, како и кај другите факултети, значи, имаат флексибилна комуникација, професорот е достапен и асистентот. Потоа, студентите кај нас не купуваат книги на нашиот универзитет, за разлика од другите универзитети. Работата на проекти, бидејќи проектите што ги изведуваат, професорите ги вклучуваат и студентите. Студиски престој во рамките на програмите на Еразмус, наши студенти одат досега во Полска, Италија, Чешка, во Романија, меѓутоа имаме и студенти кои што покажуваат интерес и задоаѓање на нашиот факултет. Значи, комуникацијата е обострана. Досега престојувале студенти од Шпанија, минатата година дојдува студенти од Франција, меѓутоа поради ситуацијата тие се вратив. И нашите студенти не чекаат за работа, се вработени, како другите студенти од техничкиот кампус. Бидејќи професиите со кои се здобиваат се основа на материјалното производство. Толку од мене, се надевам дека објаснив што се работи, кои професии се изучуваат кај нас и го запазив времето кое што беше за овој состанок. Ви благодарам. Благодарам, декане. Тоа беше и технолошко-техничкиот или техничко-технолошкиот факултет. Сите студенти, мислам, сите средношколци, слушнаа дека на располагање се сите вработени на нашите факултети, на нивните мејлови да одговорат постојано. Морам да им кажам на сите заинтересирани средношколци дека и на нашите веб страни можат да ги планират и студиските програми, и истовремено можат да не следат и на Facebook профилите на Универзитетот Гоце Делчев и на Универзитетското радио УГД FM, па и некои од факултетите имаат своји Facebook страни и таму можат да ни ги најдат сите информации, нека следат. Конкурсот за запишување на студенти во обичајно некаде во втората половина на мај и почетокот на јуни се објавува, ќе биде објавен и на нашите веб страни ќе можат да го видат. Што значи, на сите можни начини ќе можат да добијат информации. Отвореността на УГД е основен предзнак и мислам дека навистина тоа е за поздравување. Присутните на овој отворен ден поставуваат прашање и гледам дека одговараат сите наши професори, на кои што им благодарам за представувањето на факултетите и понатаму да останат така со нашите заинтересирани средношколци отворени и да им ги нудат сите информации како и досега. Јас ви благодарам на сите за представувањето на вашите факултети во составот на Универзитетот Гоце Делчев во кампус 2. Да подсетам дека вечерва се представија Земјоделскиот факултет, Факултетот за природни и технички науки, Факултетот за информатика, Машинскиот факултет, Електротехничкиот факултет и Технолошко-техничкиот факултет.
Во четот, разговорот од овој отворен ден, онлайн отворен ден, гледам дека се споделуваат сите можни контакти, така да нашите заинтересирани средношколци ќе можат да ги добијат прашањата, односно одговорите на нивните прашања. Благодарам уште еднаш на сите и сметам дека можеме да го затвориме овој онлайн отворен ден на факултетите во состав на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев, со најава дека веќе во сабота, ми се чини, ќе имаме отворен ден на факултетот за медицински науки. Благодарам уште еднаш на сите. Поздрав за нашите средношколци кои што се присутни овде. Мислам дека нема да погрешат доколку го изберат Универзитетот Гоце Делчев и факултетите во него состав за избор за своето оформување како личности и своето оформување како стручници во одредени делови. Благодарам уште еднаш на сите, се гледаме во следна прилика. Се надевам сите живи, здрави и на отворени денови кои што ќе бидат со физичко присуство. Благодарам и се гледаме. Благодарим на тебе, Тони. Благодарим. Пријатно. Пријатно.